Овде е сончево, на се навестува еден убав Василичарски ден и морам да кажам дека поводот за денешниот разговор е поврзан токму со празнувањето на Василица во Струмичкиот регион. Имено, овде се организираат така наречените сурварски страчинарски игри во различни населени места, се насловени со различен назив и се навистина интересен остаток од народната традиција која што се уште се негува. Иако поради пандемијата нивниот број е ограничен, сепак традицијата се уште не е замрена, а за неа најдобро ќе ни каже собирачот на народно творештво, фолклористот Иван Котев, човек кој што повеќе од половина век се занимава со народните обичаи, со културното, духовното богатство на Струмичкиот регион. Пред се да ни кажете што представува овој празник и спреплетувањето на народните обичаи со православните обичаи. Денеска фактички православниот свет од Македонија прослава три празника во едно. Тоа се обрежение Господне, обрежувањето на Господ, Свети Василий Велики и Стара Нова година. Имено денеска во Струмица и Струмичко голем број костумирани граѓани, деца и повозрастни ќе играат така наречената сурва. А што се однесува до празникот, нова година се совпаѓа со Свети Василие и ние го викаме уште и Василица. Тај празник се паѓа баш во средината на некрстените денови од раѓањето на Исус Христос, бидејќи се сметло дека ако до дека да се крсте Исус, тие денове нема и шетат низ земјата разни нечисти сили, разни зли сили кои го расипуваат здравјето на луѓето, вампири, вештици, самовили и други, и кои требало на некој начин да се спречат. Луѓето избегнувале да одат на потешки работи, арнома превземале и одредени действија. Тие играле одредени костумирани игри, кои што имале за цел да се спротивстават на нечистите сили. Така, например, кај нас се обичај од сурва, негде се викат джамалари, негде сурвари, зависно од ареалот кој што е. И со овие игри комбинирани со други вакви игри се стремиле да го оневозможат действувањето на тие зли сили. Имено во Струмичко имаме во некои села сурва играт и младите и старите. Малите деца викат мала сурва се вика, таа почнува утрешните часови, а после почнува големата сурва, односно маскираните сурвари или джамалджи, страчинари, како ги викат на повеќе места. Малите деца тргнуваат од куќа на куќа, нешто слично како коледарите, и ја најавуваат новата година со желби и молби. Сурва, сурва година, весела година, голем клас на нива, голем грозд на лозе, полна куќа коприна, полни куќи сланина, да сме живи, да сме здрави, до година, до амина, сурва. Тие песни немат некој развиена мелодија, само се скандират, меѓутоа се најавува новата година. Додека пак возрастните подолго време се спремаат за овој празник, припремаат материјал за маскирање, припремаат сурети кои се правиле од разни материјали, од кожи, од платно, од картони и така натаму, со цел да се изведе една ритуал, една драма, така да речем народна, со која што ќе се спречат ѓаволите и другите зли сили да делуваат на одредено подрачје. Имено, тие се маскирале како попови, како мечка и мечкар, како ѓавол некој се маскирал, невеста и момче се маскирало, и тие, таа дружина одела од куќа на куќа и изведувала драмски действија. Пред се
во средината на кругот имало и ѓавол, кој што луѓето го избегнувале да се доближат до него, ама на тоа народот укажува дека ѓаволот е секогаш меѓу народот и дека треба да се пазиме од него. Како реагираат домакините, како реагирале порано кога ќе ги видат сурварските групи во нивните дворови пред домовите? И малите сурвари, и големите сурвари биле дочекувани во куќата, ама во одреден број случаи, кога некоја сурварска група ќе покажала вака поголема агресивност во поглед на однесувањето и слично, таквата група останувала во дворот, тука ја пречекувале, ја дарувале со месо, колбаси, брашно, па и пари на еден начин, со цел да се тоа што тие го што го кажале, што го изиграле, што ги истерале духовото, да се заблагодарат. А какви беа сурварските обичаи кога вие бевте дете, да речеме, дали се сеќавате да споделиме некое сеќавање во споредба што со она е сочувано денес? Јас убаво се сеќавам на тие обичаи. Јас знам дека дури и пак се крше паричка во нашата куќа, ние бевме многодетно семејство. Меѓутоа, сакам кога сме кај паричка да кажам денеска дека во многу краишта во Македонија, кај што не се крше на бадник, денеска се крше паричка, например во Битола, знам, денеска на Василица се крше леп во кој што има паричка или во кој се падне паричка, сметат дека во тој ќе биде среќен, късметлија и така натаму. Иначе, кога јас како сурвар и ко дете и ко повозрасен шетав, тоа беше вистински ритуал. Пред да водеме низ селото, се палеше огон. Огонот, околу него се вртевме и го прирепнувавме, бидејќи огонот има прочистителна функција. Значи, се што е лошо во нас, ние го истресуваме во огонот да изгоре, да го снема. Во Струмичко, во овие некрстени денови, како што се познати помеѓу народот, од раѓањето на Исус Христос од 7 јануари до 19 јануари, имало и други обичаи поврзани со русалиите. Дали имаме врски помеѓу сурварите и русалиите? Јас сметам дека некоја далека врска овие два обреди, така да кажам, имат, бидејќи имам податоци дека како што русилски групи кои се сретнеле, воделе борба до, да не кажам, до смрт, имало обичаи и меѓу сурварите да се водат такви битки, дури има места со сурварски гроб, джамаларски гроб и така натаму, што значи дека овие имат некоја далека врска и дека се надополнуваат еден со друг. И тие се само разликата е во тоа што сурварите се маскирани, а джамалџиите не се маскират, туку се облечени вака, мислам, како секој малку посвечено, обредно облека носеле, били наоружени со саби и со балтија, балтаџијата носел, а додека сурварите се наоружени со долги стапови и со нив ем да се бранат од кучината, дури имало случај да ги ударат домакините, особено ако домакинот бил болен, да го удре со стапо со цел да стане здрав, суров, значи како што бил, да се врати во првобитна состојба. Факт е дека се помалку се организираат сурварските огнови и игрите. Сметате ли дека само пандемијата придонесува на ова или полека и се исчезнуваат на некој начин овие обичаи од секојдневието на граѓаните, на струмичани? Пандемијата во последно време да, инаку сите обичаи на еден начин се редуцират и сметам дека овие прастари обичаи ќе се одржат само можеби во една помала форма, во помал обем, како да кажам. Иначе овие обичаи никој пат нема да згаснат, бидејќи се длабоко вткаени во ткивото на македонскиот народ. Господине Котев, ви благодарам за разговорот ова утро. И јас ви благодарам и ви посакувам убав Василица, среќна стара нова година.